para abundarte. Y tus tornas voy a comer vida. Y leva tu testa, y testa, y testa. Замысли простокольная плача, всякой отдадим такое отдать. Професоре, кабарето е уметност на слободата. Вие како да правите представа за денешницата? Се повторуваат ли времињата? Не може човек да прави представи за вчерашницата, уште полошо ако прави за утрешницата, зашто обично тогаш се претворува пропаганда. А не можете да избегате од денешницата, ниту можем, ниту сакам. Според тоа, тоа е дел од бремето што мора се носи, и мислам дека полесно се носи кога се работи нешто што му е многу важно на човек. А ова ми е многу важно. Како ви успеа да соберете главните актери на македонската сцена? Тешко ли беше? Па, комплицирано е. Треба да се води сметка за затоа дека секој од нив е различна природа. Имаат различен ритам на работа, некој е побрз, некој е побавен и така натаму. Добро, овде има некои леснителни околности во смисла дека повеќето од нив биле мои студенти. Иако морам признам и дека со оние кои не биле мои студенти, одлично се работувавме. До моментот додека, како би рекол, не проголта сите материјалот што го работевме, имаше повеќе проблеми, тие постепено почнаа да се елиминираат, како што актерите сваќа и почнаа да живеат целината. Ваш коментар за последната одлука на Комисијата за лустрација за лустрирањето на Славко Јаневски? Јас денес напишав на кого видов тоа, го презедов, го ставив кај мене на Фейсбук. Мислам, тоа е безумие. Тоа е комплетно безумие кое се граничи со ограбување гробови.